На Скопскиот аеродром в четврток од 1 ноември во 18 часот ќе биде одбележано воспоставувањето на директни летови помеѓу Скопје и Атина од страна на грчката авиокомпанија Aegean Airlines, најави денеска ТАВ Македонија. На новата авиолинија, согласно зимскиот ред на летање, ќе се реализираат летови два пати неделно, секој четврток и вторник. Авионот со капацитет од 78 патници, секој вторник од Атина ќе тргнува во 9 часот по локално време, а во 9 часот и 45 минути од Скопје по македонско време. Во четврток летот од грчкиот главен град е во 18 часот и 40 минути, а од македонскиот во 19 часот и 25 минути. Од Скопје до Атина и обратно ќе се стигнува за 1 час и 15 минути. Aegean Airlines ја најави линијата во октомври минатата година, а авионското поврзување помеѓу двата града се случува по повеќе од 10 години. Претходно, од 2003 година, неколку години постоеше директно авионско поврзување меѓу Скопје и Атина, со редовна линија пет пати неделно, кое беше прекинато.